повелете прашања за новинарите. Велики четврток е голем христијански празник. За време на христијанските празници нема да објавуваме докази и аргументи. Повелете. Еве вака. Она што го кажав во вториот дел од пресконференцијата. Избран премиер од сите граѓани на Република Македонија. Овде се и македонци, и албанци, и турци, и роми, и власи. Нема да се крие позади своите пратеници. Интересот на Македонија е пред се и над се. Ако било одлучено тоа така да се реши, нема да дава вакви изјави, ме јас не знам, пратениците знаат тоа. Мене ми е многу жал за семејствата, ама одлучил парламентот така. Премиерот носи одлуки, ги брани одлуките, стои позади одлуките и представува прв човек во Република Македонија. Тоа е грдото лице на Никола Груевски. Тоа требал Никола Груевски во тоа време да го направи. Повелете други прашања? Еве, нашиот став во тоа време го кажавме јасно и гласно. Нашата претендничка група гласаше против. Гласаше против ова автентично толкување за хашките случаи. Повеле. Со господин Заев, кој е вашиот коментар околу новите активности на владата, како Македонија вработува додолувањето на градосни воучери за таблети, потоа екстремните вработувања во јавниот сектор и уште многу. Последните активности на владата од неколку аспекти, со неколку збора ќе ги кажам како давеник што се фаќа за сламка. Финансиска алиментација не постои никаква за сето ова што се прави. Но што покажува целото ова? Дека тој давеник за сламка е подготвен на се, само да ја спаси својата кожа. Иако при тоа знае дека се подлабоко ја втурка Македонија во кашата, која што ти е токму ја заматија. Јас реков и пред Кумановчани. Сега Куманово да побара главен град на Македонија да биде, може и ќе му дадат. Тоа е израз на колку големо било злото во државата, знаејќи дека се што ли не разговарале по телефони, колку уште многу докази и аргументи постојат за сето злосторство кое што е направено и врз граѓаните и врз Македонија, и од тој аспект сите оние работи за кои што со месеци, па може би и со години, апсолутно ги одбиваа. Мораа студентите да протестират, наставници, ученици, хонорарците или слично, преку ноќ ги прифатија. Тоа е јасно за сите, јасно и за нас од опозицијата, но тоа е само уште еден доказ дека крајот е дојден. Повелете? Ево од оваа страна, повелете? Повелете снимки само на едната страна, дали ќе има од другата страна или оние воопшто не разговарале? Сето она што разговарале по телефон, а е незаконско однесување или криминални дејствија, или нечесен однос на штета на државата, ќе биде објавено. А вие ќе ја прашате на првата пресконференција, политичарите од ДУИ и другите албански партии, да не случајно тоа тие знаели пред Заев дека се прислушува. Но секако, како што Груевски внимавал, колку и да внимавале, секако оставиле трага и се што е незаконско и криминално, никој нема да поштеди. Се ќе објави. Повелете. Господине Заев, дали ви нас кадете во примителството за случај, вклучи во кој може да ми кажете како е одешта комуникација со премиерот? Денеска не бев јас, денеска е Верушевски, со давањето на својата изјава. Јас сум утре во обвинителство, под сомневање за подкуп и продолжуваме среда, четврток и така натаму, не знаеме како ќе биде за празниците. Како што тргнала работата, најверојатно и за празниците ќе не викат за да даваме искази. Самиот процес на отварање во правната постапка, неколку пати кажувам, не сакам да видам како Груевски и да ги коментирам доказите.
Законот вели доказите не се објавуваат во јавност заради тоа што после тоа се неупотребливи. Само ќе кажам тоа што е дозволило. Нема никаков доказ за насилство. Тоа се потврди од целиот увид во доказите. Буквално е обид давање на секаков може начин, обид за шанса за диалог во Република Македонија. Насилство не може да направите врз некој да го натерат да донесе одлука за техничка влада и предвремени избори. Надлежност на парламентот е техничка влада и предвремени избори, не е на премиерот. Тој не може да донесе одлука за техничка влада и предвремени избори, ниту пак да свика влада и да донесе одлука на влада. Тоа е надлежност на премиерот. А апсолутно, како што беше смешно од самиот почеток, така и самите докази тоа го потврдуваат. А за шпионажа знаете што е доказот на МВР? Писмо напишено до New York Times на англиски јазик и никогаш не е испратено. Вие толкувајте која е таа странска служба и странска шпионаж. Поведете други прашања. Ева вака. Се што се случува со преговорите во Европската Унија и со посредништво на Европската Унија, ние нема да го коментираме. Тие ќе сообщуват информации што ќе заклучат дека треба да бидат сообщени. Нашите ставови јасно ги обелоденивме уште во универзална сала. Тоа се нашите позиции во делот на преговорите. Таму и настапивме со таквите позиции во делот на преговорите. Даваме шанса на преговарачкиот процес, сето она кое што ќе биде коментар од наша страна, ќе биде може би протолкувано како некој обид за минирање на преговорите. Ние и покрај тоа, што ви минатото секогаш бевме критикувани дека преговараме со измамници, сега видовме дека преговараме и кога преговараме тоа не снимат и не пуштат во јавноста, и еве пак преговараме. Да дадеме шанса на преговорите. Но, секако, до одреден момент, ќе очекуваме резултати од преговорите. Опозицијата има обврска да го прекине ова зло во Република Македонија. И крајот ќе му дојде. Нема бегање од крајот. Повелете, други прашања? Ви благодариме на сите за присуство.